Од денеска за православните верници започнаа апостолските или петровденски пости, кои траат до празникот на светите апостоли Петар и Павле, Петровден, 12 јули. Според црковниот типик, во текот на постот, понеделник, вторник и четврток се дозволува храна со масло и вино. Среда и петок се држи строг пост без масло. Сабота и недела се дозволува риба, масло и вино. На одредени празници во текот на седмицата, според црковниот типик, исто така е дозволена риба. Овие пости се поблаги, спаѓаат во категоријата на поблаги постови, како што е Божиќниот пост, и затоа верувам дека ќе биде и полесно на сите оние кои сакаат, ете, да почнат да постат, ќе им биде и полесно, но сепак да обрнеме внимание и на духовниот пост, да ги исчистиме нашите срца, да го подготвиме и телото, малку смирено, и срцата исчистени, умот исчистен, и да го примиме Христа со светата причест. На што треба да внимаваме за време на овие пости? Да внимаваме што правиме во овие пости, да се зауздаме, да ја засилиме молитвата кон Бога, да ги молиме и светите апостоли да се застапуваат за нас пред Божиот престол и со радост да го пречекаме нивниот собор. Постите нека не ни бидат тежина, нека ни бидат радост и веселба, бидејќи постот и молитвата се крилата кои ја носат душата во Царството Небесно. Впрочем, и секој човек е роден на земјата за да го добие Царството Небесно во вечноста.